наближава новата година. Целата треперам од возбуда. Уф, и јас се чувствувам така. Дома ја накитив на јалката. Што има да се возбудувам? Во училиште изработивме и новогодишни украси. Мајка ме ќе подготвува. Кифрички, салати. А мајка ми ја слуштав како разговараш со баба. Планираат, знаете што да направат? Сад во вулкаво тенджере. Тогаш целата куќа мириса некако убаво, необично, празнично. И градот е секогаш блескав, како да си во некоја празнична магија. Јас на вистина не би знаела што да посакам за нова година. Сарми ќе има што да посакам. Што и да посакаш, посакај за себе и за другите. Како мислиш за себе и за другите? Епа, најубавите желби за себе и за другите се многу, многу здравје. Ау, па затоа баба ми вели, само здравје во година да ме слуша.